да се носи маска при движење, при излегување од дом. Еде не носи маска, еде. Кај важат овие правила, бе? Само тука? Да, сте. Чајна ја паша важат? За сите важи. Каде? За сите важи. Жешкиот костен за справување со пандемијата од COVID-19 од октомври годинава, надлежните целосно го префрлија на совеста на граѓаните, преку врската за носење маски на отворено. Иако во ноември имаше денови кога во земјава на секој час умираше по еден човек како последица од коронавирусот, здравствените власти не ги вратија полицискиот час и карантинот. Ваквиот однос го наметна прашањето зошто е драстично смената политиката на државата во однос на рестриктивните мерки што беа на сила за време на првиот бран од заразата, кога бројот на заболени и починати беше многу помал. Од Министерството за здравство велат дека препораката секаде во светот е доколку е можно да се избегне воведување карантин. Дури и самиот регионален директор на Светската здравствена организација за Европа, Ханс Клуге, рече дека стои зад своето тврдење оти може да се избегне воведување карантин и дека тоа треба да биде последната опција. Тој изјави, ако 95% од граѓаните носат маски, тогаш карантин не би бил потребен, со што се потврдува потребата за зголемување на свеста на граѓаните за почитување на мерките и препораките донесени од страна на надлежните институции. Сепак практиката покажа дека надлежните не можат совеста да ја разбудат со казни. Имено за 6,5 месеци били изречени 108.465 казни на наши сограѓани оти не носеле заштитна маска. Според податоците на Министерството за внатрешни работи, скопјани, тетовци и охриѓани најмалку сакаат да носат маски. Тие имаат и најголем број на казни напишани баш на територија на овие три града. Инаку во просек, полицајците пишуваат од 500 до 700 казни за неносење на маска. За овој прекршок предвидена е глоба од 20 евра, но ако казнетиот плати во рок од 8 дена, од буџетот ќе му се одлеат само 10 евра. Математиката покажува дека државата досега, по основ на овој прекршок, инкасирала од 1.084.650 до 2.169.300 евра. Во услови на пандемија со цел спречување на ширење на коронавирусот и заштита на населението, зајакнати мерки и активности има на локации каде што се очекува поголемо групирање на граѓани, како што се трговските центри, парковите, угостителските објекти и слично. Но и покрај ова, бројката на новоинфицирани со COVID-19 расте. Најголем број на новозаразени од коронавирус во Македонија имаше на 17 ноември. 1407 случаи позитивни на коронавирус. Тие се 41,2% од вкупниот број на тестирани во тој ден. Професорот по микробиологија Никола Пановски вели дека кај граѓаните не се разбудила свеста од апелот на лекарите, туку дека се соочиле со реалноста. Болеста ја виделе одблизу. Ако останат луѓето уплашени како што се сега, може да е подобро да кажеме уплашени отколку совесни, бидејќи нема човек што не сретнал бар 10 луѓе кои се барем позитивни, а некои болни, значи повеќето фамилии имаат по еден или во пошироката фамилија, така да луѓето да не зборам дека има и смртни случаи за жал, така да луѓето некако стана посвесни и не сме Па да, не сум чул дека се прават некои журки и така, дури некои што е уште така оптимист дека може тоа дека не постои, веројатно нема да најде публика која ќе дојде кај него, нема да најде поддржувачки од толкав број за да има масовни собирања. Тој очекува од средината на декември бројот на новозаболени да почне да опаѓа. Дневно да има по 100 случаи помалку. Но за да се исполни тоа, мора да се спречи масовното собирање за слави и за новогодишно-божикните празнувања. Според него, до февруари би требало да се создаде колективен имунитет во нашата земја. Сепак билансот на починати сега се движи нагоре на црната скала. Македонија стана 8 земја во светот по бројот на починати на милион жители. Пановски анализира дека причините поради кои државата не воведе поригорозни мерки се економски. Но и ваквата политика, вели професорот, има лице и опачина. Тоа е лошо бидејќи имаме повеќе смртни случаи отколку што мора да имаме, меѓутоа од друга страна добро, што побрзо ќе пројде. Значи, ако имате вие карантински мерки, немаше да збориме за февруар, ќе збориме за април. Ако сега се различи, имаме по 300 на ден случаи или по 500,
и помалце умрени, помал број од луѓето ќе бидат во контакт со вирусот, бидејќи доказ е дека вирусот си се шири, сите мерки какви да ги направите, сом ќе ги пуштите мерките, тој пак ќе се шири. Значи мерките се дали ќе издржи здравствениот систем. Од Министерството за здравство со став, секоја држава врз основа на проценката на состојбата од страна на надлежните органи делува соодветно на моменталните потреби. За разлика од Македонија, државите во соседството, а и пошироко, со многу построги мерки се борат против пандемијата. Србија целосно ги затвори услужните и угостителските објекти за време на викендот, додека преку недела ќе работа до 17 часот. Хрватска удри посилно по джебот на граѓаните. За неносење на маска се казнува 65 евра. Во Германија, поради рекорден број на починати, рестриктивните корона мерки ќе траат до почетокот на јануари. Во земјата се ограничени патувањата, затворени се локалите, спортските и културните установи. По пролетните искуства, Италија, за да не го доживее истото сценарио, реши да ги заостри мерките пред престојните празници. Останува во сила полицискиот час од 22 часот до рано наутро. Повеќето од овие земји имаат здравствен систем што е многу подобар од македонскиот, што дава дополнителна тежина на дилемата. Зошто надлежните во Македонија избраа да ја релаксираат политиката за справување со вирусот и покрај забрзаниот пораст на новозаболени и починати.